градежниот сектор е индустрија која што користи големи ресурси. Затоа сите действија треба да бидат насочени кон одржливи градежни активности и зачувување на околината. Градежната индустрија е еден од најголемите експлоататори на обновливи и необновливи природни ресурси. Големината на глобалниот пазар на градежни материјали се очекува да порасне од 1 121 100 милиони американски долари во 2022 година на 1 493 810 милиони американски долари до 2028 година. Со годишна стапка на раст од 4,9% од 2022 до 2028 година. Градежната индустрија произведува огромно количество отпад. Голем волумен произлегува од производство, транспорт и користењето на материјали. Во Европската Унија, градежната индустрија придонесува со околу 40 до 50% во создадениот отпад на годишно ниво. Покрај создавањето на отпад, градежната индустрија има брзорастечко искористување на енергија на глобално ниво, особено со користење на фосилни горива, како енергенс, што има ограничени ресурси. Производството на градежни материјали троши енергија. Во фазата на изградба се троши енергија, а енергија се троши исто така и при користењето на објектите, и тоа за грејење, осветлување и вентилација. Постоечкиот изградени објекти во европските земји придонесуваат со над 40% во конечната потрошувачка на енергија во земјите членки на Европската Унија. Потрошувачката на енергија во зградите изнесува 63% во вкупната потрошувачка. Целта на циркуларното градење е да се создаде одржлива, зелена, циркуларна и економски одржлива градежна индустрија која го минимизира влијанието врз животната средина. Целта на циркуларното градење е да се создаде одржлива, зелена, циркуларна и економски одржлива градежна индустрија, која го минимизира влијанието врз животната средина. Важно е да се оптимизира искористувањето на материјалите во градежништвото. Вклучувајќи ефикасно управување со ресурсите, како што е обновување, рециклирање на отпад, користење на рециклирани материјали и повторно користење на постојните згради и градежни компоненти. Во тековните цели за декарбонизација е проценето дека секторот треба да го намали јаглеродниот отпечаток на градежните материјали и нивоата на емисија. Градежниот сектор учествува со скоро 40% во глобалните емисии на јаглерод диоксид поврзани со искористување на енергија при изградба и при користење на зградите, вклучувајќи ги и влијанијата од зголеменото производство на енергија. Повеќе фактори го одредуваат јаглероден отпечаток на градежниот сектор, но повеќето луѓе се свесни само за уделот од потрошувачката на енергија, па затоа главни акции се насочени кон зголемување на користењето на обновливи извори на енергија. Јаглероден отпечаток на градежниот сектор ги вклучува емисиите од транспорт на градежните материјали до градилиштето и нивното собствено зафаќање на јаглерод, кој представува значителен процент во глобалните емисии на стакленички гасови. Челикот, бетонот и алуминиумот имаат најголем удел во вкупниот јаглероден отпечаток, бидејќи емисиите при нивното производство се речиси еднакви со глобалните емисии на стакленички гасови од операциите во градежниот сектор. Првиот чекор за да се постигне нула јаглероден отпечаток е да инсистира на поголема енергетска ефикасност. Жителите трошат многу енергија за функционирање на необходните уреди во домакинствата или во деловните објекти. Оваа стапка ќе биде минимална само ако се зголеми уделот на обновлива енергија во вкупната енергетска потрошувачка. Постојат стратегии кои изведувачите можат да ги користат за намалување на емисиите на јаглерод. Обновување или пренамена на постоечките згради. Зелени потребите на заедницата. Повторно искористување на материјалите или користење на материјали кои имаат мал јаглероден отпечаток. Градење ефикасно што помага во целосно искористување на материјалите и осигурување дека проектот создава мало количество отпад со рециклирање на материјалите. Зафатената енергија се определува како вкупна енергија која се користи за производство на градежните материјали и производи, вклучувајќи ја и онаа што е искористена при експлоатација во рударството, нивното производство и транспорт.
За да се изгради обект, кой има изкористено мала енергия при изградбата, важно е да се изберат материали и системи со мала зафатена енергия. Различните видови на материали и градежни системи ки имаат различни вредности на зафатена енергия. Но ова не е само прашање на избор на материали за изградба, кои имаат мала зафатена енергия. Објект изграден со такви материјали може да зафаќа повеќе енергија во фазата на користење и управување со зградата, како на пример за грејење и ладење. Фатена енергија на зградата ја представува вкупната енергија потребна за производство на сите материјали кои се користат при изградба, производство на сите материјали кои се користат при поправките или реновирањето во текот на целиот животен циклус на зградата, енергијата потребана за транспорт на материјалите до местото на изградба и енергијата кои се користи за време на изградбата, поправките или реновирањето. Пресметувањето на зафатената енергија често се поврзува со проценка на животниот циклус на објектот. Треба да се редуцира употребата на материјали со висока зафатена енергија, освен ако тие играат улога во намалување на оперативната енергија. Ова може да вклучува набавка на локални материјали за кои е потребно помалку енергија за транспорт или пак повторно користење на постоечките материјали. Избор на нови компоненти кои имаат висок процент на рециклирани материјали, дизајн за долг живот на градбата, како и користење на материјали кои овозможуваат повторно користење и рециклирање. Вредноста на зафатената енергија е важно еколошко прашање, имајќи го предвид целосниот обсек на еколошки ефекти поврзани со градежништвото. Начинот на користење, намената и животниот век на објектот, треба да се земат предвид при избор на соодветни градежни материјал. Еколошките ефекти вклучуваат аспекти како што се користењето на водата, користењето на земиштето, исцрпувањето на суровините, намалување на загадувачите и емисијата на стакленички гасови и биодиверзитетот.